констатираме следново и да укажеме на истото. Донесената измена на изборниот законник не им овозможува на групи избирачи да го искористат дополнителниот рок за доставување на кандидатски листи, односно, тој важи само за политичките партии или коалициите. Ова е спротивно со членот 23 од Уставот на Република Македонија и членот 7.5 од документот на ОПСО-т Копенхаген, кои на секој граѓанин му го гарантираат правото да биде избран на јавна функција. И исто така, со оглед на тоа што изборната кампања започна на 4. март, дел од кандидатите за изборите се уште не се потврдени, со што истите се ставени во неравноправна положба. Од тука, необходно беше да се одложи и датумот на започнување на изборната кампања, со цел изборната кампања и процесот на кандидирање да не течат истовремено. Мора да се укаже и на несоодветната одредба пропишана во член 27 од Законот за лустрација. Имено, нереален е рокот во кој Комисијата за верификација на факти требаше да изврши проверка на кандидатите, односно во рок од 24 часа од приемот на листите од страна на Обштинските изборни комисии. Комисијата не ги обработи сите кандидати во законскиот рок, односно таа постапка заврши на 23 февруари, откако кандидатските листи веќе беа потврдени од страна на Обштинските изборни комисии. До денес, Комисијата за верификација на факти утврдила дека три кандидати не ги исполнуваат условите да ја вршат функцијата советник и доколку тие бидат избрани, ќе бидат заменети со наредниот кандидат на советничката листа. Се поставува прашањето, што е многу сериозно, што ќе се случеше доколку не се работеше за кандидати за советници, туку за кандидат за градоначалник? Кој ќе го заменеше? Во однос на работата на изборната администрација, за поздравување е тоа што Државната изборна комисија во принцип ги почитува роковите за спроведување на изборните действија. Транспарентноста на нејзината работа е зголемена со оглед на тоа што записниците од одржаните седници се објавуваат на интернет страницата на ДИК, што всушност беше една од препораките на ОПСЕ ОДИХР. На овие избори се формира нови избирачки одбори од страна на Обштинските изборни комисии со оглед на тоа што на предходните, формирани во 2009 година, им истече мандатот. Според изборниот законник, членовите на избирачките одбори од редот на вработените во државната, јавната, обштинската и администрацијата на градот Скопје се избираат по случаен избор за време од 4 години. МОЦ го наблюдуваше процесот на формирање на избирачките одбори од страна на 25 обштински изборни комисии, при што кај 18 обштински изборни комисии е констатирано нецелосно спроведување на принципот на случаен избор. Односно, при изборот на членовите на избирачките одбори се земаа предвид и други критериуми, како на пример образованието, личното познанство со членовите на обштинските изборни комисии, роднинските врски помеѓу членовите на избирачките одбори и така натаму, иако ниту еден од овие критериуми не е наведен во изборниот законник. Како позитивно, може да се истакне нивото на присуство на членовите на обштинските изборни комисии на обуките спроведени од страна на Државната изборна комисија. Со оглед на тоа што во периодот што престои следи обуката на членовите на избирачките одбори од страна на обштинските изборни комисии, која што е исклучително важна за квалитетно спроведување на изборните действија на денот на изборите, укажуваме дека ова обука е задолжителна и членовите на избирачките одбори мора да присуствуваат на истата, особено поради фактот што се работи за нови состави на избирачките одбори. Она што е забележано до сегашниот тек на работата на обштинските изборни комисии е дека одреден дел од нив немаат соодветни просторни услови за нормално функционирање. Изборната комисија на град Скопје не му дозволи на наблюдувачот на МОЦ да ги следи седниците поради непостоење на просторни услови. Ова е апсолутно неприфатливо. Во согласно со член 88 од изборниот законник, за спроведување на локалните избори средства се обезбедуваат од буџетот на општината и градот Скопје и со нив располага Обштинската изборна комисија, односно изборната комисија на градот Скопје. Одредени обштински изборни комисии се соочуваат со финансиски проблеми. Причини за ова се следните.
Една општина нема предвидено средства за изборите во рамките на низиниот буџет за 2013 година. Тоа е општина Ранковце. Две општини имаат блокирана сметка, Градско и Пласница. Една општинска изборна комисија се уште нема отворено жиросметка, Свети Николе. Исто така, постојат и општински изборни комисии кои што се уште нема добиено средства на своите жиросметки, општински изборни комисии со префрлени делумни износи од предвидените, како и една општински изборна комисија на која што предвидените средства од страна на општината не се доволни за спроведување на незините активности, општина Чашка. Општински изборна комисија Чашка. Мора да напоменеме дека и покрај тоа што за законитоста на работата на Обштинската изборна комисија е надлежна Државната изборна комисија. Обштините се единствено одговорни за обезбедување на просторни услови на Обштинските изборни комисии, а при локални избори и за финансирање на работата на Обштинските изборни комисии. Јавноста треба да знае дека од овие средства ќе се подмират сите трошоци поврзани со спроведувањето на изборниот процес, освен трошоците за изборниот материјал кој што ги подмирува Државната изборна комисија. Ова во голема мера влијае на работата на општинските изборни комисии и може да предизвика сериозни проблеми во спроведување на изборниот процес. Исто така, според извештаите на регионалните координатори, Обштинските изборни комисии не секогаш одржуваат седници, туку работни состаноци за кои наблюдувачите не се известени, со што не можат во целост да ја следат нивната работа. Забележано е дека Обштинските изборни комисии немаат унифициран начин на водење на записниците од седниците. Од тука, може би е потребно Државната изборна комисија да реагира промптно и да донесе упатство со кое подетално ќе се регулира начинот на работа на Обштинските изборни комисии, односно свикувањето и одржувањето на седниците и водењето на записниците. Што се однесува до обврската обштините да донесат одлука за места за бесплатно истакнување на плакати, после 10 години и после 10 изборни процеси, Граѓанската асоциација МОСТ нема повторно да го констатира истото прекршување на законот. Благодарам, Дарко. Дали имате прашања?